Дали сметате, со оглед дека во нашиот регион повеќето земји веќе прогласија вонредна состојба, дали сметате и дека и кај нас е неопходно ваква состојба да се прогласи? Јас оставам на владата да ги оценува ваквите работи. Навистина, гледате, сме оставени политичарите по страна да бидеме асистенција професионално, да се завршуваат работите и се. Сите мерки кои што се преземени кај нас дури предначат од оние земји каде што има прогласено вонредна состојба, но вонредната состојба некој пат се прогласува и заради алатка за менаджирање на ситуациите. Пред се мислам на здравствените аспекти, така да верувам дека владата ќе ги има сите тие аспекти. Јас работам и координирам со нашите политички представници во владата. Денеска имаме денска една координација, вечерта имаме уште една координација. Овој целиот период помагам ресурсно, надвор со памет, јас и многу експерти околу економските мерки, како што реков. Верувам дека подпредседателката на владата, министерката за финансии, министерот за економија, гувернерката, сите заедно, во многу брзо време ќе ги објават самите мерки. Ние сме при крај, се прават конечните анализи, но не случајно земјите околу нас прогласија воредна состојба и Албанија, и Косово, и Србија, и Грција. Гледам, веројатно и ние ќе се движиме на тоа, заради тоа што тоа е посериозна алатка за полесно и поуспешно менеджирање на ваква криза предизвикана од коронавирусот.